Пред пленарната денеска седница на Комисијата за спорт и млади се најде програмата за измени и дополнување на програмата за спорт и млади. Втора точка беше барањето на спортските клубови и издруженијата за финансиска поддршка и како трета точка распишување на јавен повик за доделување на финансиски средства од буџетот на општина Битола, спортски клубови, спортски издруженија и спортисти за 2024. Почна со барањата кои се доставени од клубовите и издруженијата за помош, а потоа се премина на измената на програмата за спорт и млади. Представникот на општинската администрација рече дека ова е прва измена на оваа програма. Предлогот е значи да се зголеми ова програма за 32 милиони денари. И тоа, значи ќе наведам конкретно каде. Сите овие, односно ова зголемување во една ставка, тоа е ставката ЛАО, трансфер до спортски клубови, од кои значи 26 милиони се за професионален спорт, фудбалски клуб Пелистер со 13 милиони и 500 илјади денари, кошаркарски клуб Пелистер со 9 милиони денари и ракометен клуб Еврофарм со 3 милиони и 500 илјади денари. Така да од планираната предходна ставка 41 милион за професионален спорт сега се зголемува за 67 милиони денари. Останатите ставки остануваат исти, имаме зголемување сеќе спортски манифестации, тоа е ставката од која што сега доделувавме средства, значи од 1.350.000 на 2.350.000, значи да се зголеми за 1 милион денари. Тука додаваме уште еден настан, тоа е 3x3 кошаркарски турнир FIBA баскет турнир, 1 милион денари, тоа е предлог. 1 милион денари во дополнителни активности, тоа се други активности, каде што предходно беше 300 илјади денари, се зголемуваме на 1.300.000. Тука се влегуваат сите оние барања кои што стигнуваат од клубови, а кои што не се ли офатени со овие предходните, значи не влегуваат во традиционални, во хуманитарни, не влегуваат во женски, значи имаме доста такви барања, затоа ова ставка е зголемуваме на 1.300.000. И во спортски објекти, во спортско-планинарски скијачки клуб, нели, каде што предходно беа 1 милион денари, се зголемува за 3 милиони и сега ќе биде 4 милиони денари. Тука, нели знаете, тие средства се за планинарскиот дом Копанки. Така да, во професионален спорт имаме 26 милиони и овде имаме 6, тоа се 32 милиони денари. Новак Орлевски кажа дека на предходните комисии од оваа година на повеќе пати се доделувале финансиски средства на спортски клубови. Јануар, февруар и март месец, значи доделувавме на повеќе пати во однос на професионалните клубови финансиски средства за кои што зборувавме, мислам ни беше објаснето ситуација, еве барањата ги имам пред мене од кошаркарскиот клуб, од фудбалскиот клуб, значи тоаш беше во една во еден дел да му платиме 8 милиони денари. Исто така и на кошаркарскиот клуб и рековме дека, мислам така ни рекоја, дека тие нема, ти му стигнат до крајот на годината, бидејќи ги искористат сите средства. Имат некој објаснување донесено, мислам, зошто ги трошат овие дополнителни средства што треба да му дадеме. Точно да. А фудбалскиот клуб кога доставуваше претходната, значи кога носевме програмата, нивните побарувања, знаете дека тогаш беа многу поголеми, беа негде над 40 милиони. Ако се сеќават, имавме една целосна таблица, ние тогаш им доделивме само 14 милиони. Така да ти имат побарувања. Нели настана новонастанатата ситуација исто така ги зголемува нивните потреби за средства. Кошаркарскиот клуб исто така имат одредени позаимици, одредени, значи според она анализа која што направивме, видовме дека сепак им уште им недостасуваат средства. А ако сакате нешто поконкретно и точно, можеме да ги викнеме клубовите па да објасниме. Корлевски побара до пленарната седница да се обезбеди одговор за дополнителните пари, дали ќе му бидат доволни на двата клуба до крајот на годината и прашање за кошаркарскиот клуб околу ваучерите. Советникот Алмир Адемовски од Поинаку праша од што се крати за да се доделат пари за клубовите. Која улица е скратена, кој кров на училиште не е направен, кој спортско игралиште не е направено, односно од што се крати за да се одделат овие пари. И вели што не се направи за да се дадат овие 13,5 плюс 9 милиони денари за фудбалскиот клуб Пелистер и кошаркарскиот клуб Пелистер. На Адемовски, преку реплика дека нелогични прашања поставува, му рече Бојковски. Колегата, предпоставам, требаше да го разгледа добро ребалансот и да види дека буџетската рамка се зголемува за 53 милиони денари. Од тие 53 милиони денари, дел од финансиските средства одат во програмата за спорт,
за образование, за култура и во програмата, односно развојната програма на Општина Битола, која што е предложена и до сите материјали, до сите советници. Колегата, предпоставувам, ниту го има разгледано буџетот, ребалансот, затоа прашува нелогични прашања, од каде се крати. Значи, од ниту една програма не се крати, односно, финансиските средства од 53 милиони денари, кои што ни се доделени од страна на Министерството за финансии од поднос на ставката на ДДВ, се распределуваат во соодветните програми. Долку немаше дополнителни 53 милиони денари, ке требаше од некои ставки да се крати. Затоа оваквите прашања треба добро да се разгледуваат материјалите кои што ни се праќаат и да имаме логични прашања, да не се доведуваат во забуна ниту советниците тука, ниту општинската администрација, ниту граѓаните. Благодарам. Адемовски возврати дека прашањата не се нелогични. Го разгледа ребалансот и видо дека има кратења од улици, околу 40 милиони денари кратења. Не се само вели тие 53 милиони што биле за јужната трибина, биле само 100 илјади. Сакаше да каже дека на многу инфраструктурни работи се крателе за да се делат на клубовите. Точката на комисијата помина со 3 гласа за, а следната станица е пленарната седница закажана за вторник. А за јавниот повик за доделување на финансиски средства од буџетот на Општина Битола се договорија на 5. петок да биде распишан. Кав ги расправи немаше, а ги немаше и некои кои зборува дека многу го сакаат спортот и се ќе направеле за него. Пракса била и во минатото на седниците на комисиите да присуствуваат и советници кои не се членови на конкретната комисија.